Kima li bel denizer udarite, poradi godinite za penzija nekoj vojama minuvati po polovina vek. Ova je rezultat na aktuelno to zakonsko rešenje koja je pokri beneficirani od staž penzijata je uslovuvati s odreden broj godini na starost. Imam jer udari koji su po 58 godini raboten vek, to je životen vek, ušte kopa dvotija jame. Ovo bi trebalo da bide minato ako se usvoji novo to zakonsko rešenje so koje se skratuva rabotni od vek za rudarite. Ova zakonsko rešenje predviduva da rudarite odat порано во пензија или да одат со 40 години навршени стаж во рудник со подземен коп, или тоа е за 40 години е за мажи, 35 години е за жени. И сметам дека ова решение конечно ќе придонесе за поквалитетни да станат тие работни места, но и секако граѓаните да имаат и повеќе интерес да се пријавуваат за овој тип на работни места. Предлог законот веќе ја доби поддршката од синдикатите кои ги штитат правата на рударите. Ја свати тежината на проблемот, ја свати сета неправичност на досегашните законски решенија и еве излегуваме со еден предлог кој што ќе значи остварување на барањата на рударите. На ваков начин се решаваат прашањата и проблемите на работниците. Значи, навистина, за 11 години не беше решено ова прашање и сега одеднаш за неполна година дена се решава. Према тоа, ние сме исклучително задоволни. Барање за фер услови за пензионирање на рударите имаше и од Обштина Македонска Каменица, која беше домакин на министерката и синдикалистите. Ја покажавме заложбата и на локалната, и на централната власт за правата и грижата за работниците. Ги поздравувам работените во рудник Саса, им посакувам долго здравје и оние кои што ги исполнуваат условите кога ќе стапи законот на сила, им посакувам понатамошен пензионерски живот, среќен пензионерски живот. Предлог законот ќе оди на јавна дебата на која ќе се разгледаат сите позитивни и негативни страни. Инаку законското решение само во Источна Македонија опфаќа над 2000 рудари кои лебот го вадат во Саса, Добрево и Бучим.